Gospodjo Filipovska Graškovska, пандемијата отвори многу проблеми во функционирањето на економијата, но исто така отвори централен проблеме како се контролираат спроведувањето на мерките. Задолжени за контрола на огромниот дел од уредбите што ги донесе владата е функционирањето на инспекциите. Штипскиот случај, односно Штипкоа стана жариште, се откри дека 7000 вработени се контролирани од двајца трудови инспектори. Дали ова доволно и зошто толку малку и зошто не е подобрена состојбата? Така, значи во Штип во моментот има двајца трудови инспектори од областа на работни односи и уште двајца од областа на безбедност и здравје при работа. Да, малку се, генерално, значи, зборено, не само во услови на криза. Меѓутоа, трудовиот инспекторат веќе е во завршна фаза на донесување на нова систематизација на работни места, со која што се предвидува зголемување на бројот на инспектори, генерално гледано на нивото на цела држава, за некаде околу 40%. Колку според систематизација, еве по главните инспекции се пополнети? Во пазарниот инспекторат биле систематизирани 293 работни места само за инспектори. Значи, тука не се вклучени на редовната администрација. Во моментов, оваа година се пополнети 140 на ниво на цела држава, че тоа е нешто помалку од 50%. Трудова инспекција со се уште важечката систематизација има предвидено 175 работни места за инспектори, а во моментов се пополнети 112. Инспекторатот државен за животна средина има предвидено 29 инспекторски места, во моментов се пополнети 20, а Државниот инспекторат за градежниство и урбанизам има предвидено 13 работни места, а се пополнети 6. Гледаме дека пополнетоста не е добра. Зошто не е добра? Каде се кочи целиот проблем за да биде пополнета според систематизација? Причината е резултат на повеќе годишно запоставување на инспекцијските служби. За жал, гледано на за десетина години, многу малку вработување имало во инспекцијските служби. Една од причините, може би најголемата, е старото законско решение за инспекцијски надзор, кој што предвидуваше доста ригорозни и тешко остварливи услови за вработување на инспектори. Значи, во пракса ситуацијата беше од надвор можеа да се вработат лица на инспекторско место само на најниското ниво, а тие со години, ако не и децени, биле пополнети од предходно на вработени лица кои што не биле унапредени и немаше можност како да се вработат нови лица. Дополнително и онаму каде што ќе се укажала можност и ќе се вработало ново лица на најниското ниво од категорија В на инспектори, значи тоа се не раководните, старото законско решение предвидуваше услов да тие ново вработени инспектори 5 години бидат на така речена пракса. Значи, дури после 5 години се стекнуваа со право да полагаат испит за инспектор и откако ќе го положат да добијат лиценца со што самостојно би можеле да вршат надзор. Гледаме дека во делот градовите низ Македонија се градат диво, има диво градби, никој не може да ги урне. Еве, да ги спомнеме Матка платформата, Мавровка, објектот што не знаеме што ќе биде веројатно хотел, во Охрид диво градбите, исто така во Струга, каде што локалната самоуправа воопшто не сака ни да слушне дека треба да се уриваат. Таму има општински инспекции, не дејствуваат. Можете да ми кажете зошто не дејствуваат тие општински инспекции, дали сте детектирале каде е проблемот и зошто државните инспекции не преземаат ингеренции за да дејствуваат на терен? И дали можат државните институции да дејствуваат? За жал, да, се појавуваат многу такви случаи на дивоградби. Меѓутоа, оно што првенствено морам да го напоменам е тоа дека Обштинската градежна инспекција има исклучива надлежност да ги контролира категориите, градбите од втора категорија. Значи, Државниот инспекторат за градежниство и урбанизам нема првенствено надлежност. Оние 6000 инспектори што треба 13 да се, не може тоа да го прават. Да, така? Тие не може тоа да го прават, барем во прва инстанца ќе ви објаснам како можат и кога можат. Зашто е таква состојбата на ниво на локалната самоуправа, има многу фактори. Значи, имаме голем број на општини
помалите речиси сите од поголемите, па добар дел и од нив, да немаат доволен број на инспектори или пак немаат воопшто градежни инспектори, па се обидуваат тој недостаток да го надминат, да речеме, преку меѓуопштинска соработка со соседна општина која што има градежен инспектор, практично да го поземат. Меѓутоа, тоа не е решение, бидејќи не може ажурно, навремено да се реагира. Другиот проблем кој што веќе во последно време се актуализира е тоа што практично градежните општински инспектори одговараат и пред градоначалниците, пред локалната управа, кои што издаваат дозволи, а овие инспектори нели треба да ги контролираат практично. Значи, самата општина треба инспекторот што е вработен од градоначалникот, што добил лизим, треба да го контролира градоначалникот што дал дозвола. Да. И која е логиката во тоа? Значи, не би можела да кажам која е логиката, тоа е законско решение кое што е одамна донесено, кое што го наследивме и за кое што се трудиме да најдеме некакви модуси, некакви решенија. Кои модуси би ги нашле, кои решенија? Значи, она што се планира сега е да се воведат регионални градежни урбанистички инспектори. Значи, наместо да имаме голем дел на општини кои што немаат, па позаемуваат инспектори од соседните општини, да се формира, значи, некоја регионално тело, организациона единица, која што сепак ќе биде во рамки на локалната самоуправа, нема да биде дел од централната власт, кој што ќе има градежни инспектори, кои што ќе ги контролираат градбите во рамки на тие неколку општини од регионот. Практично, во пракса тоа би значило дека ќе имаме инспектори, условно кажано општински, нели, кои што нема да бидат директно зависни од градоначалниците кои што ги издаваат дозволите. Во таа насока беше и предлогот на градоначалникот Чилегов за град Скопје, затоа што град Скопје како општина нема, согласно закон, нема градежна инспекција, бидејќи не ни издава дозволи за градење. Дозволите за градење ги издаваат општините во рамки на градот Скопје. Предлогот беше дека нели ќе побара да се превземат ингеренции на ниво на град Скопје, што би значило дека во тој случај тие инспектори ќе ги контролираат дозволите кои што ги издаваат за градење општините во градот Скопје. Ако не сака локалната самоуправа и локалниот инспекторат нешто да урне, а има докази дека е диво градба, има ли, например, централната власт можност да интервенира? Постои законот за градење, предвидува, тоа е еден од малкуте закони кој што предвидува таква можност. Во суштина значи дека ако општинската надлежна инспекција од конкретната општина не постапува одреден предмет, одредена диво градба, преставка од граѓанин, се едно, Државниот инспекторат за градежништо и урбанизам може да побара од Министерот за транспорт и врски да ги одземе ингеренциите на конкретната општина и да ги пренесе на ДИГУ. Во тој случај ДИГУ го има целосно легитимно законско право да постапува онака како што требало да постапува општинскиот инспектор. Но тоа е сложен процес одземање на ингеренциите. Ти го поедноставите ли начинот како да може на башибозукот на локалната самоуправа да одговори централната власт поефикасно? Размислувате ли во тој правец? Значи, моје лично мислење е дека ова треба да се поедностави, овој процес треба да Како? Се постави. Еве, чисто како предлог, наместо да оди тоа преку барање и одобрување на одземање на ингеренции преку министерствата, да се утврди во самите законски решенија, ако земаме примерот закон за градење, ако во определен рок не постапи општинската инспекција, веднаш по сила на закон, државната да ги превзем, мислам, да излезе и да постапи по тој конкретен предмет, не да ги одзема ингеренциите целосно, туку по тој конкретен предмет да има легитимитет да постапи и да донесе решение, па на крајот и да го спроведе и рушењето. Ви благодарам. Нема нешто, ви благодарам и вас.